Членките на источниот фудбалски регион во изминатите месеци многу ветуваа за на крај да изгласаат одлука со која седиштето на оваа спортска институција останува во Штип. Залудни беа аргументите на УФС Кочани и началната согласност на другите фудбалски сојузи, кога сите што ветуваа неочекувано кренаа рака за Штипјани. Тоа значи дека спортските работници од градот под Исарот и во иднина ќе го креираат фудбалското сивило во Источна Македонија, во која има само еден прволигаш, Брегалница од Штип, нема второлигашки екипи. Третата лига едва се одржува, а општинските лиги изнасилено обстојуваат вон сите критериуми. Ваквата одлука на управниот одбор на третолигашите представува уште еден удар за фудбалско Кочани, бидејќи и по три децении седиштето на источниот регион никако да се пресели во градот на Оризот. Но тоа е реалноста. Центрите на МУК не ни помислуваат на објективните и развојните сегменти во фудбалската организација. Тие во фудбалот го гледаат само личниот интерес и можноста за профитирање на сметка на другите. И наместо управниот одбор на третата фудбалска лига Исток да разговараат како да се ослободат клубовите од високи котизации, како да се врати публиката на стадионите, како да им се овозможи на младите побрз развој и напредок во кариерата, тие повеќе бистрат контрапродуктивна политика од која бројот на клубови драстично се намалува. Фудбалски таленти може да се избројат на прсти, а над преварите на третолигашите и општинските лиги се играат без публика.